Периодот 2021-2025 ќе биде период на ренесанса и градба на нашата општина за еден модерен и европски лик, бидејќи тоа го заслужува Куманово. Посочи на синоќешната конвенција кандидатот за градоначалник на Куманово од граѓанската листа за наше Куманово Максим Димитриевски, презентирајќи ја изборната програма. Димитриевски вети нови паркови, зеленило, кружни текови, реконструкција на училишта. Нагласи дека досега се реализирани 400 инфраструктурни проекти, водовод, канализација и спортски игралишта. Дополни дека општината за прв пат е финансиски стабилна, но укажа и дека државата не му се раздолжила на Куманово. Повика и да запрат притисоците. Во средните 4 години Куманово ќе добие не еден, не два, не три, 5 нови кружни токови. И тоа, едниот на локација Серава, другиот на локација кај автобуска станица со Октомвриска револуција, третиот на локација пред Ловечки дом на скршнување кон Проевце, четвртиот кој што е во фаза и чекаме дозвола на Октомвриска револуција и петиот на Гоце Делчев, трета МУП. Во делот на Зелено Куманово, целосна реконструкција на стариот градски парк ги исекоа тополите. И секоја се поред. Почнавме да го средуваме, речното корито го завршивме до влезот на населба Средорек, а сега ќе продолжиме следната година со целосна реконструкција на стариот градски парк и негова трансформација во смарт модерен парк со детски качиња, спортски игралишта, мини паркинг и други содржини кои што наликуваат на оние содржини кои што веќе ги направивме на спомен Костурница. Целосна реконструкција и изградба на нов градски парк на локалитет Проевце. Огромна зелена површина стои неискористена со години. И тоа е во нашата програма за наше Куманово. Пред присутните се обрати и носителката на листата за наше Куманово Ивана Ѓорѓиевска, која најави нови детски градинки, детски катчиња и спортски терени. Нагласи дека нивната листа е со квалитетни луѓе докажани во својата работа. Она што е предвидено се отварање на 3 градинки и тоа. Во населба Карпаш, во населба Зелерит и во населба Бајрам Шабани. Ќе изградиме детски катчиња во секое урбано место и во секоја местна заедница. Ќе дадеме помош и поддршка на самохраните родители, на родители кои се социјални, кои изимаат социјална помош. Бидејќи сме домаќини, ќе вложиме во гасификација на училиштата, во енергетска ефикасност. Ќе ги доградуваме и допромуваме училиштата затоа што новата концепција за основното, а здравје Боже и за средно образование ни е на вратот. Мора да го изгураме како што треба. Значи, смарт табли, дигитална опрема, многу повеќе нагледни средства. За младите, за средношколците, ќе формираме средношколски младински центар во рамки на Младинскиот центар на општина Куманово. Кандидатот за советник Николај Павловски посочи дека ќе биде советник за сите граѓани. Укажа дека на народот му е доста од поделби и притисоци.